браво Македонијо! И браво Македонијо! Еј, имам само 6 минути за овој вовед поради изборните правила, па да не доложиме туку да анализираме дел од причините кои доведоа до катаклизма комунизма. Еве дел од последниот митинг на СДСМ и Стево пред изборите. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е државотворна партија. Партија која своите корени ги влече уште од социјалистот Гоце Делчев, од народно-ослободителната борба, од председателот на КПМ Лазар Колишевски, преку Перо Гошев, Бранко Црвенковски, Владо Бучковски, Радмила Шекеринска, Зоран Заев, па се до ова раководство на СДСМ. И едно заедничко за сите нив е што ништо не може да ги спречи во намерите за подобра Македонија, а најмалку тоа може да го направи еден дождлив ден во Скопје. Прво, треба да е кривично дело за во затвор, во иста реченица да бидат ставени оние кои го нарекуваат Гоце Делчев бугарин со самиот Гоце Делчев, или оние кои бришеа документи од Асном од уставот и викаа дека имало администрација, а не фашистичка окупација. Тие да се во иста реченица со хероите на Втора светска војна треба да е казниво со закон. Ама не се плашел од дожд Таче. Не сме ние направени од лажните чоколада на Груевски, Мицковски и Ставревски, ниту од лажни под стиропор и барок на Груевски, па да не стопи еден дожд. Не, вие сте од вистински чоколада направени, вистински сладкиши, да не речам бомбончиња, како бизнисите од времето. Какви се тие лажни чоколади, никој не знае, истрагата е во тек. Исто така и стиропор кој се топел од вода, постои само во земјата во која, еве, Таче, например, е главната надеж за европска светла иднина, а тоа е земјата на чудата. И ако не може да ве стопи еден дожд, може ли едно цунами? И затоа сакам да ве замолам да ги трнете чадорите барем на момент и да види платениот национален сервис од партиски пари колку ни има овде за Европска Македонија. Да ги затвориме чадорите, ве има 180.000 помалку од првиот на табелата. Еве предлог. Како што обвинувавте дека МТВ нарачувале лажни анкети, сега може да кажете дека и тие 180.000 луѓе разлика се лажни и дека Стево и вашата екипа се најсаканите луѓе во Македонија, бидејќи вие тоа го мислите, а народот што мисли кој го врти, нели? Епа, на 4-5 години народот добива 4-5 минути во кои тој одлучува за вас, наместо вие за него сите тие години. И одлучи народот. А што се случи после тоа? Ова. Вчера граѓаните на Македонија ни пратија силна порака и ние таа порака ја слушнавме. И ја разбравме пораката и ја прифаќаме одговорноста. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе мора да се промени и ќе мора да ги промени работите доколку сака да ја врати довербата на граѓаните. Се согласувам со Ковачевски. Граѓаните пратија порака. СДСМ мора да се промени, да, ама прво да се промени од власт, а после веројатно и однатре нивна работа. Но дека вие сте ја разбрале пораката суштински, тоа мало сутра што викаше еден друг, кој исто така на времето кога беше попаруван малку на избори, примаше пораки од народот. На тие наши гласачи, на тие гласачи подржувачи на Стево Пендаровски, подржувачи на концептот на единството во државата, подржувачи на концептот одење напред, како единствена алтернатива и можност во оваа наша земја, и испратија сериозна порака. Пораката е дека има незадоволство. Има незадоволство од функционери, од централната и од локалната власт. И таа порака, еве, јас прв меѓу еднаквите, ја примив. И не само што ја примив, им возвраќам. Секако дека ќе има чистка. Ама апла да ни кажат, ало, менувај таму нешто, оти не ти чини работата. И тоа е така. И Заев примаше пораки, него и Спасовски позади него. И тој тогаш примаше пораки во 2019 година. И ништо не свати од пораките. Епа цената дојде сега. И истиот тој Спасовски, кој тогаш велеше дека ги разбрал и тој пораките од народот, сега повторно као нешто демек разбира од тие пораки. Изборите праќаат пораки. Изборите и изборните резултати и мотивираат. И нека изборните резултати бидат мотивација за уште повеќе да се кренеме.
Вау, браво! Изборниот потоп да биде мотивација уште повеќе да се кренеле каде? Веројатно мисли Спасовски да се кренат во облаците, освен кога ќе дојде кампања и тогаш ќе глумиме повторно дека знаеме за нашите грешки, жалиме и веднаш ќе се коригираме. Само дајте ни власт и одма ќе бидеме најдобрите на свет. И внимавајте вие на оваа математика. Започнуваме од нула со широко отворено срце. Еј, ако сте со широко отворено срце, проверете да не е народот случајно во хируршка сала со вас и има пила во рака, а да започнете од нула во моментов може да биде само идеално посакувана ситуација за вас. А денеска секако е нов ден, за да ја продолжиме битката со резултат 0-0. Ха, браво! Резултатот бил 0-0. За прв пат во историја опозиција победува власт 180.000 разлика и резултатот бил 0-0. Бидејќи тие ги читаат пораките на народот. Цареви! Изборите на 8 мај ќе бидат тешки. Но резултатот се уште не е одлучен. Сега тргнуваме повторно од нула. Или што би се рекло, тргнуваме од себе, нели таче? А резултатот не е одлучен. Шансите се 50%, отприлика исти како шансите на Таче или мене да ни никне нова плава витка на коса на главата. Има 50% шанси да никне, а 100% шанси да не никне. Така и со резултатот кој бил 0-0. Но она што е 0 е интегритетот на политичарите кои името на Дуи се плашат да го спомнат, а не пак да ги гонат за криминал и корупција. И овие тензии кои денес ги гледаме помеѓу ВМРО, ДПМН и одредени други политички партии, може само да не вратат назад во грдото минато. Нешто не го осудува Али Ахмети за мизерните изјави на плоштадот во Скопје, туку името Дуи се плаши да го спомне. Затоа резултатот од изборите за вас е реалната нула Ковачевски и нема да биде подобро на 8 мај. Погледни само колку оваа скромност, твоја сегашна, е поразлична од овој период. И на крајот, нема откажување од иднирата! Нема откажување од иднирата! Ви благодарам и да сте ми живи и здрави. Чао, поздрав. Што убаво кога народот го симнува курчот на умислени политичари кои во интервјуа толку полни со себе и од себе, на времето најавуваа дека ќе владеат 12 години код Таче Ќуран наш. Сепак, прави тој една добра работа во Македонија, мора да му се признае. И точно, тоа е редовното измислување нови зборови во македонскиот јазик. Сакам да ве поттикнам да разговарате со секој ваш пријател, роднина, сосед до 8 мај, да кажете дека да, разбравме каде сме грешеле, дека имаме јасна програма и план како сето тоа да го поправиме, дека имаме јасна програма и план како сето тоа да го поправиме, Со сите да разговарате и да им кажете дека имаат план како тоа да го покриваат. Еве во овие 7-8 дена колку што останаа до избори, тие веднаш сватија што треба да прават и секе покриваат. Одиме на разговорот во студио. Вечерва повторно со Лата Сигеро. Ќе биде одлично. Останете со нас. Започнуваме веднаш. Вечерното шоу, петошно издание, супер анализа, постизборна анализа, продолжува со разговорот во студио. Во All Stars составот, не бидејќи, сакам да кажам дека старееме сите тука, туку во на англиска верзија на зборот. Драган Павлович, Латас, Бранко Геровски, добро вечер, добре дојдовте. Здраво. Се чувствувате сигурно подобро од Стево Пендаровски, например, но се уште под импресии сме сите на шокот. Реално шок. Не е така, туку така кажано, ама никој не очекуваше олкава разлика. Никој, буквално никој. И дури навистина се испостави дека се лажни анкетите на Влајко, кој утре ќе ми е гостин во вечерното шоу, да го најавам, бидејќи и тој не прогнозираше олкава победа, но тој ќе си каже утре. Како вие прво ги доживувате овие бројки и импактот што ќе го имаат врз политичката сцена, односно врз државата? Геро, повели. Вечерта во изборната ноќ јас бев на две телевизии, меѓу тука и другото и тука,
И да бидем искрен, влегов со очекувања да коментирам евентуално разлика од 80.000 гласа во полза на Гордана Силјановска-Давкова, кандидатката на ВМРО ДПМН, и како што и самиот велиш, никој не очекуваше разлика повеќе од 180.000 гласови. Дури и оние хинтови што ги добивав после, да речам, победата, значи после 19 часот, говореа 160, 170, 150.000 гласови, сепак е 180.000 гласови. 182 и 183. И повеќе, да. Значи, каде сгрешија анкетарите, сгрешија во наводници? Прво, не сгрешија затоа што во основа го погодија трендот, го погодија фактот дека целокупното изборно расположение во земјата е критично према власта, значи за промена на власта. Не знам, веројатно повеќе од 600.000 луѓе гласаа вкупно за сите опозицијски партии. Тоа е дебакл на власта, кој ќе се сега амплитудата на тој дебакл ќе биде уште повисока на 8 мај. Бидејќи ова е клатно, кој ќе земе клатното инерцијата, не може да го запреш. И тука е всушност грешката во наводници на анкетите, бидејќи тие го предвидуваат трендот, но никој не може да предвиди во кој момент народот ја презема реално своја власта во раце и ја носи својата финална одлука. Единствен индикатор дека тоа можеше да се очекува да се случи беше големата излезност, која беше забележлива и со голиот слушот со белешните часови. Јас таму живеам некаде околу Песталоци и бев изненаден, одамна немам чекано ред за да гласам. Одамна Гордана Силјановска го победи Пендаровски во општина Центар, што е, како да кажам сега, поголема победа од оваа победа, од вкупната победа. Тоа значи дека дефинитивно народот на овие избори во првиот круг кој беше важен, можеби позначен од вториот круг, одлучи дека на оваа држава дефинитивно е потребна сериозна промена и промената ја виде во ликот на кандидатот на ВМРО ДПМН и во незината програма, најавите за уставна реформа и така натаму. Така што мислам дека Стево Пендаровски, за кој се надам ќе проговориме малку подоцна, да не трошам време, мислам дека доби силна порака, после која се разбира не може да се откаже, не е ова шак, па сега нели гледаш, ај сега да не играме домат, нели да ја предаде партијата, но пораката е јасна и се виде тој по неговиот говор, по неговиот body language и по се она што го видовме на пресконференцијата, дека луѓето се тешко поразени и тој тежок пораз тешко и се поднесува нормално. Латас? Дебакл? Па ја исто, пошто на две телевизии бев, првата у 7:01 минута добив порака од еден колега што работи за српскиот портал Република, дека таа агенцијата голема една, меѓународна што е во Белград, што работи и со СДСМ и со ВМРО, пораката беше дека нивната излезна анкета говори за предност од околу 100.000 гласа. Тоа беше 7:01 минута. Што значи дека, ете, и во регионот очекували убедлива победа, пошто 100.000 убедлива победа, да не се шалиме. Сега 170-80.000 ја не сум очекувал, искрено, затоа што пропагандата на СДСМ беше силна, присилата врз фирми преку УЈП и на друг начин беше силна, и на разни начини се обидува да има мала излезност, а мала излезност оди во нивна корист. Са излезноста на крај финално и не беше нешто, сега, ако гледаме тоа околу 50%, колку што гледам Сабајле според ДИК, што значи дека на наредниот термин, на 8, излезноста ќе биде барем 100.000 поголема. Ако гледаме дека стандардно 57-8%, 56-59 е излезноста, со тенденција да биде и изнад 60, ако вака биде убав денот, ако народот биде расположен и слободен да гласа. Што значи дека никаков бојкот таму не може да успее, доколку некој се обиде, бидејќи
100.000 гласа чекаат нови на парламентарните и друго е кога се гласа за партија, друго е кога се гласа за личност. Не мислиш дека може таква стратегија да градат сега или во ДУИ или во СДСМ, во ДУИ, за да Сите имаат стратегии може да ги гледат, но види, овие избори ги гледа и меѓународна заедница, која не е небитна, особено американската за Македонија, за која ја мислам дека е единствен поддржувач на Македонија од големите западни држави. Ова Европска унија го видовме и со Франција и со Германија дека на секоја можна ситуација Европска унија преку некоја од овие држави прави сопка. Таму не може да очекуваме ништо. Но никој во Европска унија, а особено не во Америка, не може да подржи бојкот, трикови со бојкот, трикови со поништување на избори и така дале. Ние имавме 3 бојкота на СДСМ на собрание, 2008, 2011 и 2014. Ниеден не беше подржан од меѓународната заедница, ни еден, дури ни 2014. Дури ни со комбинации сега со ветувања за промена на устав и така натака. Не, мислиш дека не, видете да би ви кажам. замижале... Видете да ви кажам, Левица и Максим Димитриевски знам, заедно имаат негде 80-40 околу 120.000 гласа, од прилика зборам добро, сега. добро. Да не биде прецизно. Тие не верувам дека некој од нив ќе дозволи, од нивните гласачи, да една коруптивна идеја на ДУИ пред сега, не е национална, да се бойкотираат изборите, успеа. ДУИ би бойкотирал председателски избори за тие да останат фактор на власт, односно нивниот корумпиран дел. Тоа не е албански интерес. Тоа е интерес на мал дел од ДУИ. А ми имаме 100.000 гласа кои ќе гласа за еден од кандидатите сигурно, на Левица, односно и на Максим Димитриевски, знам. Така да тоа не држи. Второ, ја ќе подсетам на една друга ситуација, која лично ја знам, 2004 година, Бранко Црненковски можеше лесно да биде бойкотиран од ВМРО, која Сашко Кеде беше против кандидат, Да. и да пропаднат тие избори. Но тоа не се деси, иако имаше и во самото ВМРО, меѓу гласачите, доста намера и желба тоа да се оствари, па и Ганка, која тогаш беше шеф на изборен штаб на Сашко Кеде, кога повика околу 17 часот да се излезе и гласа без оглед за кого, беше и критикувана од симпатизери на ВМРО. Мислам дека неоправдано беше критикувана, дека тогаш требаше да се избере председател и секогаш треба да се избере председател. На крајот на краиштата и да не се избере председател. Така, пропаднале тој дел од изборите, собранието ќе се формира. Така е. Мнозинството Има е- рок од 40 дена за нови председателски. На 12 мај на председателот Стево Пендаровски му престанува мандат во секој случај. Не може да биде веде уште малку. Он треба да се оди од горе и веќе не е председател. Собранието ќе даде веде председател, мнозинството е кај ВМРО ДПМН. Мислиш веде председател на собранието кој У ќе таа извршува смисла, у контрол? таа Јасно, смисла, јасно, јасно. со значи сега веќе реални се шансите и очекувањата и надежта на ВМРО ДПМН да дојде до 67 пратеник со оваа констелација на гласови, што значи може да се деси да ВМРО ДПМН и сам може да формира влада, што нема да биде. Секако ќе има и албански партнер, ќе има и партнер некој друг од опозицијата, така да таа идеја ќе нанесе штета на Македонија, ќе нанесе штета и на албанците и на меѓуетничките односи, бидејќи македонецот, кој сепак ова е негова матична држава, нема друга, албанците имаат веќе две, тоа е Косово и Албанија, со можност да блокираат и трета, тоа е Македонија. Македонците нема да дозволат да некоја мала корумпирана група во ДУИ, од лични интереси, да не бидат утре гонети и да си направат позиција, ја остае Македонија без председател и направи тензија меѓу македонците и албанците дополнителна. Пендаровски неколку пати збори на своите митинзи, пред мал број луѓе до душа не може да ги нарече митинзи, собири со граѓани и средби. Јас ги дека- нарекувам концерти на Владо Јаневски на кои се обраќа Стево Пендаровски. Владо немал толку малку. Никогаш. Дека меѓуетничките односи не биле никогаш подобри. Напротив, одамна, од 2001 наваму, не биле полоши. И битно е дека луѓето добија волја слободно да гласаат, да ја изразат својата волја и таа волја да создаде нова власт. Тоа е битно. Така луѓето сакаат промена и нели ова е еден гест кој што да Не промена ради промена. се разбира. Промена на животот во кој живеат. Да, во промена бидејќи моментот. се чувствуваат. И веројатно Геро ти тоа го спомна и во објаснувањето дека народот изреагирал и решил работите да ги земе во своји раце, нели? Сакам во 5 секунди за пораките, слоганите, пардон, на партиите да прокоментираме тоа. Значи дека ВМРО ДПМН тука блиску е до центарот со она Македонија повторно во
твоите раци, обраќајќи се на народот, ценејќи дека чувството е општо, е дека државата е изгубена едноставно, дека луѓето не ја чувствуваат за своја, дека не ја чувствуваат за блиска. И споредба од другата страна со наративот на СДСМ нема откажување од иднината, и сега што значува дека народот се откажал од иднината или не се препознал во таа Добро, напора? секој експерт за маркетинг, за секој експерт за подоброчен однос со сејадност, ќе ви каже дека е трагично кога правите слоган со негација. Негација, да. Што не се прави. Во принципот, нема откажување, борба продолжува, нема дозволиме да ни украдат европската иднина. Тоа се фантазмагории, тоа се флоскули, тоа се празни места. Тоа е, како да кажем, тоа е, па не знам дали во СДС имало такви лоши пораки смислувани како основа на кампањата. Погледнете го, например, оној спот, фудбалскиот спот, кај што овој шутира пенал Ковачевски. Ја да бидам искрено, не видов во првата прилика, се смеев на она твоја шега која го промашува пеналот, нели? Мислам дека бев во право, така се испостави Да, сериозно. Има и боли промашувања. Од тоа сум видел. Но што не видов? И тоа е навистина, некој треба да им ги врати парите на луѓето. Не видов дека он се бори таму, се дрибла, се бутка со бугарин. Да. Тоа е неверојатно, тоа треба, каква е таа неискреност во крајна линија во односите со Бугарија, со кој они градат, па прават иднина, па европската иднина ја прави они цело време, со години со Бугарија. И сега знаете, тоа е непочитување прво на народ и на тоа не можеш кај луѓето да им отидеш и да им речеш: видете, услов за нашата европска иднина е вие сега да се побугарчите, вака грубо кажано. Односно да ги признаете своите бугарски корени. Не можеш. Нема наратив, нема приказна, нема тоа што ќе го оправда. Не е толку, да речем, генијалноста на пиар, генијалноста на пиарот на ВМРО во прашање, колку што е ова тешко промашување на пиарот на СДСМ, кој пак ја не би го видел него, затоа што тој пиар требаше да ги оправда погрешните политики водени веќе неколку години. Мислам, што треба да смислите, да направите, тешка работа е да смислите, да оправдате тоа дека 7 години вие сте на власт и немате 1 метар асфалтиран автопат во тој период. И после 7 години пораката нивна беше: не можеме сами, очигледно, неопходна ни е ЕУ, а ние сме едините кои што знаат. Мислам, одејќи према ова студија ве поминувам ондека на кај Качанички пат, кај што е почетокот што се гради тој не знам што е објект кружен тек. Тоа го гледам со години. Па нуклеарна централа ли е тоа? Што е што не може да се направи? Оваа власт дефинитивно покажа сериозна неспособност и сериозна недоветност по многу линии во водењето на економските политики, водењето на дворешната политика, а кобната драматична грешка на Стево Пендаровски е што се идентификуваше со таа власт од самиот почеток. Внимавајте, овој сакам да кажам, малку ќе земам уште на минута време. Гледачите, граѓаните треба да знаат или се подсетат подобро речено дека човекот кој во нашиот политички систем се бира со апсолутно најголем број гласови на граѓаните е шефот на државата. Пратени се станува кој ќе се тоа од 7 до 10 7 до 10.000. Председателот има 300.000 плюс во секоја варијанта. 300.000 луѓе. Затоа тој мора по изборот да се идентификува со нацијата, а не со партијата негова. И тој имаше барем 10, можам да набројам ситуации во кои требаше да демонстрира интегритет, да демонстрира свој идентитет како председател, и денеска сликата ќе беше поинаква. Сега, кога ќе ги промашите сите тие работи и кога ќе скокнете од честикат од зградата, или како во оној швалески виц ке се надевате дека
под вас ќе помине нели камион пол со сено, па ќе се спасите, после ќе се отресете и ќе речете нели тоа што се вели во вицот. Мала криза и така натаму. Или ќе акнете на земја, бидејќи нема друго решение, и во сегата се поминува камион со сено, во животот тоа не се случува. Така што нема пиар, нема порака изборна, да се вратам на твоето основно прашање, нема што ќе ја спаси таа ситуација. Немаше бегство од ова, немаше надеж. Има болести за кои нема лек. Едноставно мора да дојде крајот, па да има некоја катарза и после се разбира, без катарза нема напред. Така е во драмата, така е во животот. Латас, како ги коментираш пораките испратени од сите табори после изборите? Председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски говореше, имаше еден обединувачки наратив и повик, истовремено праќајќи порака дека големата доверба значи голема одговорност, најавувајќи како ќе ја вода државата во иднина, очекувајќи нели извесно голема победа и на 8 мај. СДСМ да не го кренаа белото знаменце, ама видлива беше таа, што би рекол, овај Мисовски тогаш после референдумот малку како згужвани. Добро, ја не мислам дека пиар може многу да помогне во кампања. Иако се потрошат таму многу пари и ресурси, може да влие на 1-2 пратеник, максимум. Зборам, работата се завршува пред изборниот циклус и граѓаните за моје задоволство почнуваат конечно да гласаат како во Европа, а тоа е да гласаат од сопствен интерес. Зборам граѓани, не зборам клиентилизам. Неговиот интерес на граѓанинот е што јам ја од сево ова, за моите проблеми. Детето ми е невработено, пензијата ми е мала, патот не ми чини, имам проблеми, полицајец не доаѓа кога имам неред. Кога ќе отидам у болница или не знам каде во медицина, имам таму проблем, не ме примаат, нема услови и ред така работи, што се битни за него. И почне тоа да станува најбитно и тоа ниједна кампања не може да го смени. Зашто може да биде спотот убав, он сега ќе се симне доле, ќе ја шине ногата, ќе отиде на лекар, ќе види дека лекар нема. И тука завршува причата. Граѓанинот треба да гласа за себе, пред се, а потоа за партија на која верува. Се ние тука имавме многу лесен избор. Може би за прв пат, ја од 90-та пратам избори, да имаме една страна, тоа е на ВМРО ДПМН, која има проект. И вика волку километри, волку решение, волку плата, волку пензија, волку бруто домашен производ зголемен. И тоа, кој ќе оставиш вака новинарски текст, е 2-3 страни напишани. Од другата страна, дуи и СДСМ има една реченица. Евроинтеграциите и НАТО се приоритет за нас, ќе бидеме изолирани ако ние не бидеме власт. Точка. И вика имаме план. Не, ниједна друга. Богдан, ниједна друга... Вика само имаме план, иако не објаснија како планираат. Ниједна друга реченица. Објаснија, да ги ставим бугарите во уставот не би винат. Он на тебе дуел му вика на Мицковски, ти нема став, ово искаче со 1200 конкретни работи што треба да ги земе како обврска, што можеш утре како на дето и школа да му ги проверуваш. А он нема став за ништо. За ниеден автопат, за ниеден клинички центар, за ниеден универзитет, за ниедна пензија, за ниедна земјоделие. Со Господ напред. Да. И сега и вчера кога гледав после изборите, нешто по телевизија, гледав они продолжува со истото. Со истото, но нема план. Што ти као граѓанин мене ќе ми понудиш конкретно, кажи ми. Конкретно, овој вика клинички центар со толку и толку, бидејќи има проекти во 2016 за почеток кој сега само го отфрли, а не донесе нов. А обединувањето не е само околу Мицковски и ВМРО ДПМН, тоа е секундарно. Обединувањето на граѓаните е дека многу луѓе препознаа дека имаат исти проблеми. И препознаа кој може да им ги реши. Тоа е обединувањето. Тука не ти игра пред очи знаме химна на ВМРО, ти игра клинички центар, здравство, градинка и такви ствари кои се во надлежноста владата. Судство, обвинителство, полиција. Но и впечатокот кој што го имаш од актуелната влада. Дали може или не може да... Така да, тебе не те обединува ВМРО као партија, те обединува потребата кој да ти ги реши твоите проблеми, а тоа е во случајов таа партија. Утре може да биде друга.
Значи, ти као граѓани, што ние ги викаме маргинални, значи што не се врзани за партија, туку на секои избори може би гласаат за некој друг, сега имаат само една понуда. Тоа е оваа. Колку беше грешка на Пендаровски, и СДСМ го следи, тој тркно кај Пендаровски е многу потенцирано. Единствен пат, тој измијативе месец дена пред камери, да не зборува 80% за ВМРО и за Груевски, беше на денот на изборниот пораз, кога зборуваше нешто друго. Цело време во кампања зборуваше, имаме план, ќе влеземе во НАТО, запирка, и 80%, може би и повеќе, не претерувам, на главниот митинг таму пред Рамстор, 90% зборуваше како било во времето на... Не е тоа митинг, тоа се 50 души, се собрале од мало. Види, не е Дали тоа тотално не е промашен прашањето концепт? што е проблемот со Пендаровски, бидејќи он е промашувањето. Не е тоа што го збори, он е промашувањето. Прво, ние видовме од 7 кандидата, само тројца збореа за работи кои се овластување на председател. Значи, збореше кандидатката Силјановска на ВМРО да помене, збореше Максим Димитриевски и Ванковска кандидатката за Левица. Само овие 3 кандидати збореа за ствари, работи кои се овластување на председател. Ова друго се збореше што му дошло на ум у моментот, вклучително и Пендаровски. Прво, значи Пендаровски све нека направил добри својата кариера. Последниот подпис кој го стаја е 353 законот, кривичен законник со кој ги амнестира сите криминали на заевистите и дуевистите кои ги направија. И со тоа сме завршили прича. Ние сите знаеме, барем ние новинарите, дека главен кандидат, речиси и извесен за председателски избори беше Оливер Спасовски на СДСМ. А потоа, откако со подписот за промена на член 353, со кој се брише одговорноста за корупција на оваа власт, Пендаровски си заработи председателски кандидатски статус за председател. Го потисна Оливер со сите негови претходни заслуги во партијата и така дали. И дојде на избори и беше казнет. Пендаровски ништо не даде како председател. Ние забораваме дека во моментов СДСМ прави нешто што е покрупно од криминалот, а тоа е превземање на институциите под ниво на партија, да седнат 3-4 човека и решаваат што ќе биде со уставот, со законите, со градбата, со тендерите, со све. И председателот беше избришан, СДСМ никој пат не го консултирал председателот било кој да е за било која своја одлука со ДУИ. Ние да се подсетиме, и пописот Зоран Крстевски не го подпиша, да точно каже дека е фалсификат. Тој попис помина. Референдумот, Државна изборна комисија рече дека е неуспешен. За СДСМ беше. Договорот со Грција не го подпиша председател на држава. Тоа за СДСМ беше небитно. Таа институција ја избриша повторно. Двојазичноста не ја подпиша законот председател на држава. И тоа помина. Судството, како институција, го земеа по своје, не е битно што одлучува судот, особено на апелација што ќе порача Заев или Дуј. Ја негде кажав, кажете ми бизнисмен и политичар од Дуј, албанец, кој изгубил на суд, особено на апелација. Нема бизнисмен албанец и нема политичар албанец кој изгубил, ако е Дуј, на апелација. Институциите ги избриша и граѓанинот тука се осеќа загрозен, не само по платата, не само по пензијата, не само по здравството, по образованието. Па ние денеска немаме пошта, држава сме без пошта, држава сме без железница, држава сме без здравство. Самиот пример во токсикологија, каде имате директорка од ДУИ, која не знае македонски, а економски директор се бави со дневни изводи и книговодство, покажува дека институциите не постојат кај СДСМ и ДУИ. А ако не постојат институции, граѓанинот не постои, зашто и он е институција. Ова И сега, бахатост, да. Сега на изборите граѓанинот, сега не е тоа маркетиншка порака на Мицковски и ВМРО да ја вратиме државата. Е суштинска. Државата се институции. Да ги вратиме институциите кај себе, да имам здравство што работи за мене, да имам пошта што работи за мене, да имам железница што работи за мене, да имам образование што работи за мене. Ние немаме тоа. Тоа е главниот проблем во државата. Платите идат и горе и доле. Вие идете со порака, искачи Пендаровски, се качиле платите. Прво платите не се никаква овластување на председателот. Но еве се качиле. Во цел свет платите номинално растат. Во цел свет. Ја кажам, еве во Аргентина 250% им се качи инфлација сега, платите пораснати се номинално, како бројка.
Но реалната плата е намалена. И во Македонија е 15% намалена платата. Реалната. Куповната моќ. Секој што пазари... И сега што ти го води домаќинството, излегува дома председател на држава, на председателски избори вика ние ќе ја качиме платата. Он нема врска со платата. Значи никакви ингеренции у таа област нема, ќе ја качиме платата, не знам, на 1000 евра. Прво треба да знае дека за да ја качи платата на 1000 евра, Македонија треба да има бруто домашен раст 5%. 5%, да. Да, ние тоа сме нема шанса. испод- 5% има Кина. Да, да. Да. Ова е, види, една ситуација, мислам, која Да се заклучам ангажираш- чисто, Да, значи, повели. ми извини. беше идејата, не е битна кампањата. Кампањата може да донесе еден-два претеника. Битна е суштината и битно е пред изборите јас како граѓанин, кој денеска гласам ваму, а утре таму. Сакам да знам што имам ја од тоа. Мицковски понуди што имаш ти од тоа. Дел 90% ќе се оствари, 10 не. Ама можеме да му ја земеме програмата и да листаме и да му речеме за 3 месеца, аха, ова не е. Тука, да. Тоа ми беше зборот. Генерално проблемот е кога ангажираш странци за кампања и тие не се знајковци. Ќе те прашаат, добро, што е најслаба точка на противникот и ти ќе му кажеш, а види тоа на времето, во времето на Груевски, значи ти самиот се лажеш себе си, односно го лажеш твојот консултант, па тој ти прави таков меседж фреймворк и ти зборуваш она што ти чувствуваш, а не како би требало реално биде. И тоа не помага, бидејќи процентот на нема да гласам, паѓаше во корист на оние ќе гласам, не кажувам за кого и така. Значи има ефекти кога ќе се создаде тој набој. Што зборуваш? И луѓето да не се чувствуваат дека се обидуваш да ги онаквиш на здрав разум, па излегуваат и те казнуваат за тоа. Геро, многу ми е интересно да чуем што мислите за Дуј. Резултатот е многу солиден на Бујар Османи. Јас така го гледам во рамки на, нели, колку иселување има и така натака. Не се фале овој пат со авиони што им дошле. Не дека е лош резултатот и на Таравари, но што тоа би наговестило каков епилог на парламентарните и визави најавите на Мицковски завчера дека се чул со Таравари, тоа е некој сигнал, нели, праќање порака дека кој е одбраната, преферираната опција за правење влада понатака. И од друга страна вечерта има некои така помалку нервозни, го гледав Крешник Бектеши на Сител беше Марија Митева беше од ВМРО и Крешник беше така видно луд од целата ситуација. Добро, резултатот на Дуи сепак е во рамките на очекувањата. Да се разбереме, Дуи е една организација, еден систем на реално навлегување и окупирање на институциите во секој поглед. Резултат на таа пенетрација во институциите, всушност на драматично зголемување на представеноста на албанците и тоа објективно резултат што они може да го продадат во масата. Да не заборавиме дека последните денови пред молкот Дуја засили својата воинствена реторика, цело време настапува со воинствена реторика, особено на Али цело време Ахмети, на Али Ахмети, цело време настапува со уцени. Погрешно беше мислењето дека тоа е насочено кон плашење на македонците, иако има ефект, можам таа да го образложам зашто нема таков ефект да ги измести македонците, етничките македонци од нивната одлука за кого и како да гласат. Може би напротив, може би ги мотивира да... Напротив, да. Видите, проста е работата кога се случи настаните во 2001 кога беше, нели, учека беше битно. Јас имав нешто помалку од 40 години и од прилика можем да кажам дека јас, целата таа генерација, може би разбиравме што се случува. Сега се замислам што како реагира еден македонец сега на 40 години и сваќам дека он 2001 година имал 16 години. На телевизија. Што може Јас сум тој. Што може на 16 години да сконта дечка што се случувало? Тоа немаш да го уплашиш. Луѓето може не разбираат што е тоа учека, што велат. Чуле нешто, ама во суштина не разбира дека тоа е една реално милитантна организација, паравојска, која се после претвора во политичка партија. Таквите организации по принцип се ефикасни и може да испорачат ваков резултат. Или друг сентимент само во функција на што го зборуваш, прости, мала дигресија,
каков е тој европски фронт, европска коалиција, нели не води кон EU светлата и на митинг ти вика пази ќе ти ја зашијам. Така е. И нема да има влада ако не види ова и така. да, Тоа е како да кажам, тоа е далеку од било каква европски систем на вредности во политиката и во животот воопшто. Друго сакам да кажам, резултатот на албанската опозиција, пазете, во една ваква констелација сега, кога вашиот противник има власта во раце, не само власта во раце, ја има комплетната клиентела своја под контрола, а таа не е мала. Завршува со оваа директорка на Торселувија, кој е репрезент на таа клиентела. Ето, тоа се таквите луѓе поставени на клучни позиции и така натаму. Во битката со една таква структура, резултатот на ова албанската опозиција предводена од Таравари, Меджити, Касами и другите е апсолутно респективен. Значи, разликата не е драматична и јас мислам дека особено во фазата на ова е втор дел на трката во парламентарните избори, резултатот на таа структура ќе биде подобар и пораката на Мицкоски во крајна линија е за мене државничка, затоа што Мицкоски мора да сруши стигмата создавана овие 5-6 години дека ВМРО ДПМН е партија без коалицијски капацитет, односно неспособна да најде албански партнер, што е историска невистина. Мислам, не е прв пат ВМРО ДПМН да коалицира со албанска партија. Апсолутно. И со малцинска, и со мнозинска партија, и со ДУИ. И со ДУИ со која делеа власта. Според тоа, мислам дека шансите се добри на албанската опозиција во вториот круг. Ќе имаме една релативно рамноправна битка и резултат во крајна линија во албанскиот политички блок, што ќе овозможи секако победникот во македонскиот блок ВМРО ДПМН несомнено, со резултат веројатно повторно над очекувањата, скромните очекувања. Јас секогаш правам црни сценарија, правам многу помали бројки, но со секој резултат над 50 пратеници, апсолутно, видете, Богдан, ние правихме вакви сценарии, пишувавме за тоа. Ако СДСМ дојде до 30 пратеници, какви 30 со вакви резултати, тоа е катастрофа. 20, може би 20, 25 бинго. Нели? Бинго со вакви резултати. Па правевме ситуација дека, не знам, албанците ако стаса до нивниот историски максимум од 30 вкупно. Мислам 28 беа, не се сеќавам. Сите албанци, не до историски максимум, значи 2+. Јас додавам, па да ги собереш тоа заедно, па нема 61. А што нема 80 за уставни промени, па ич му да не правиме. Него нема 61. Значи го нема тоа сценарио, сите албанци со СДСМ заедно против ВМРО правиме влада. А зборувавме, сетете се, анализиравме од политички аспект таа влада ќе биде нестабилна, целата земја ќе биде нестабилна, ќе предизвика сигурно брзо нови избори и на тие нови избори СДСМ ќе иде од не знам, од 25 веројатно на 15-10 и ќе оде надоле, бидејќи ќе биде предизвикувач на кризата. Сега ништо од овие математики што ги правевме не важи. Не важи. Апсолутно ВМРО ќе има можност аритметички најпросто и со втората по моќ, не со победникот во албанскиот блок, туку и со втората, да речеме, со албанската опозиција, да формира влада сосема легитимна, сосема стабилна, бидејќи правилото победник со победник одамна е погазено кај нас. Така што ја мислам дека резултатот на ДУИ е добар за уметнички впечаток и го видовме те уметнички впечаток, нели, на площадот Скендербек, радост и така натаму се, ама утре сите се будиме, правиме нови математики, правиме нови избори, сваќаме дека ако победникот во македонскиот блок одлучи дека ќе коалицира со втората партија во албанскиот блок, нема начин тоа да се спречи. Значи, нема начин шефот на државата да му рече на лидерот Христијан Мицкоски, не ви давам мандат. Пазете, во
2017 година ВМРО СДСМ формираше влада со минус 2 пратеника. Да не забораваме. Значи не изгубени избори. Да, 57-49 на избори, ама... Да, но формираше влада. Тие минус 2 и таа ситуација предизвика политичка криза во Македонија и се она што предизвика после и она на 27 А април. со минус 30 пратеника е многу полошо. А со минус 20? Па тоа е невозможна ситуација. Значи аритметиката не е простата математика. Не викат, проста математика. Не е проста математика. Политиката е баш виша математика. Се прави сериозни анализи. За волја анализи. на вистината, дуи немаа проблем да бидат дел од власта веќе колку 7 години во кои напати мнозинството, волјата на мнозинството, од мнозинскиот народ, од македонскиот беше игнорирана едноставно. Напати. Тргнувајќи од тие избори. Буер Османи, само да додадам, Да? Буер Османи јавно кажа дека Дуи не размислува за правење влада. Неговата изјава беше ваква. Нема да има влада ако не се усвојат уставните промени пред формирањето на владата. Тоа е теоретски невозможно. Кој ќе ги усвои тие уставни промени? Значи, на што идеше Дуи? На дисолуција, на криза. Да. Директно. Да. Не може, ние ќе направиме Криза да во која не што може тие ќе се фактор, да. не може да се формира влада после овие избори. Ајде да го прифатиме тоа сценарио. Не може да се формира влада после избори. Што ќе се формира? Ќе се продолжи да работи некој време техничка влада и ќе дојдеме до нови избори, бугарско сценарио. Што ќе се случи на новите избори? Исто. Не е исто, како исто? Кај ќе биде СДСМ на новите Предизвикувач избори? на криза, Како да ќе биде предизвикувач на криза, како некој што го издржал сето тоа, како сега веќе нема да имаме дилеми. Како измеќар на Дуи? Нели? Кај ќе биде СДСМ после овие избори? Ја не верувам дека во СДСМ се не може да направат минимална политичка анализа дека тоа би значило поголема катастрофа за партијата од ова што е сега. Зависи се, тука е прашање, некое време би сакал да ќе одвоиме некоја минута и за состојбите во СДСМ после 8 мај, некоја прогноза, но предходно за резултатите на помалите партии, неусловно математички кажам помалите партии, Максим Димитриевски изненадување или не, Левица изненадување или не, и како би се однесувале тие сега на Почнал кај парламентарни? што Геро заврши, бидејќи една точка сакам ака да ја подржам и да се сложам, а тоа е дека не се деси чудо ни со Дуи, ни со новата партија. Ние мораме да имаме на ум фактор време. Значи, оваа партија која сега е Влан, како се вика? Влен, да, Влен, коалиција, да. коалиција формирана е пред неполни 6 месеци. Пред неполни 6 месеци излегува и Максим Димитриевски. Освојуваат сличен број гласови, нешто повеќе. Максим Димитриевски околу 80.000, они околу колку се таму, 70 и Тука нешто. не, скоро се Исто да кажем. скоро се исто, ама Тоа скоро се две за условно 200-300 гласа разлика. исто. Значи тоа се две, една е партија, една коалиција, кои пред 6 месеци успеле да привлечат подршка на 80.000 луѓе. Тоа уопшто не е шала. Дуи со сите механизми, не само овие од користење гласачи од администрација, кои 2000 примаа плата, а не идеа ни на работа, туку и со присила, туку и со полиција, туку и со подкуп, бидејќи имаат буџет за тоа. Успеа да собере гласови колку што секој пат собере околу 100.000. Второ, кандидатот за председател на албанската опозиција, неговата партија му откажа подршка и премина кај Дуи преку председателот на собранието на таа партија. Што значи дека 20 на 30.000 гласа од самата алтернатива на албанците ги пресели села од Да. опозицијата во власта. Ако ваму земеш 20, 120 ќе паднат на 100, а овие од 80 ќе се качат на 100. Е сега, прашање е самата партија сега, кога гледа дека Дуи нема да влезе у влада, зборам за алијанса, дали ќе гласа за опозицијата албанска, која има шанса од таа партија да даде пратеници, утре министри, директори на јавни предпријатија, или заедно со Дуи ќе дремат во опозиција. На Дуи ќе му биде лесно да дрема опозиција. Пуни се као брод, имаат инфраструктура и ќе преживеат опозицијата. Ама алијанса нема да ја преживее. Ако не се приклучи на опозицијата Таравари ќе која има ќе многу влезе во поголема власт. Таравари сега има не шанса и моќ. отворена врата да се приклучат на победничката страна. Што значи дека еден добар дел од гласачите на алијанса кои гласале
за кандидатов на ДУИ, ќе се преселат на парламентарните избори на победничката страна заради личен интерес, не заради друго. Второ, таму кај ДУИ не е партија, исто е коалиција. А ние видовме усред избори, па потоа усред влада, често излегување на беси, меси, алијанси, влези у влада, излези у влада, така да е прашање тие пратеници што ќе прават. И има една клучна работа исто тука. СДСМ ќе има 5 или 6 пратеници кои не ги контролира партијата, кои контролира Зоран Заев. Он во четворка има создадено група од евентуално 5-6 пратеници кои ќе биде под негова апсолутна контрола. СДСМ тоа го знаат, има и кавги пред нова година во партијата заради планот на Заев. Он тие 5-6 пратеници се приватни пратеници на Зоран Заев, кои номинално стојат под знамето на СДСМ, само номинално. Суштински тие него му требаат за влијание во партијата, да го наметне Филипче како председател свој, или за понуда на власта утре, ако може, барем он, ако не неговите браќи и братучи да се спасат од кривичен прогон, со 6 пратеник. Но се чини дека народот ќе ја реши таа дилема. Види, математички. и власта ќе ја реши, но воопшто кога Заев е во прашање, не е исклучена можност да 5-6 пратеника, кога ќе треба да се гласа за нова влада, гласаат за новата влада, а да речат ние сме независни, не влегуваме у владата, само ја поддржуваме. Зошто? За да се врати назад и приближи кон македонското гласачко тело. Апсурдно е Максим Димитриевски. Така, апсурдно е да се помисли дека македонците на овие избори ќе дозволат Али Ахмети и стотина луѓе околу него да им одземат функција председател во државата, која нели 300.000 гласа или 400 вреди како авторитет, и да остаат држава без председател, затоа што решил Али Ахмети да ги бойкотира председателските избори. Ке излезат па ќе гласат за било кого од овие два. Тоа е под едно. Под второ, македонците секако дека не можат да си дозволат себе луксус во ова обкружување, во оваа констелација, во околината, а и во светот со големиве војни, да дозволат држава да им води привремена влада. На крајот на краиштата, ние не сме сами, ние се имаме војна во светот, кај што учествуваат 50 на држави во Украина, секоја на свој начин. Сега вие седнете и размислете, дали во такви иднини, кај што не знаеме што ќе биде со Косово, кај што не знаеме дали ќе се запука во Босна, на граница се тие две територии на вооружен судар, може би не широко организиран, но локално сигурно, дали државата ќе ти ја води стабилна влада, со човек кој има 1200 точки во својата програма, кој има добри односи со сите, кој нема компрометација и корупција позади себе, или ќе ја фрлиш државата у огин, да ти ја водат привремени влади, без председател, вакви собранија и да живееш во хаос и да влезеш у целиот хаос. Европа завчера, да Дојче Веле пренесе изјава на Макрон, до 2040 нема да има проширување од Балкан. Сега се помести границата 10 години. Во таа Европа Македонија служи за спотер, за потреби на Грција, спотер за потреби сега на Бугарија, утре спотер може би за потреби на Косово и така дали. Мора да има стабилна влада. Кај нас Макрон, види, во тој табор на Кастриот Реджеп и сопругата го следи обично и ако не го гледала, не им го пренела ставот. За крај за маливе две партии, пошто ме праша по една реченица. Ајде. Значи, јас за Максим Димитриевски очекував до 70.000 гласа. Сме збореле и со своји колеги, и со него лично, и со другиве партии, тоа беше мојата претпоставка. Ме надмашил, сум го подценил 10.000 гласа. Левица исто така. Ако Левица и Максим Димитриевски учествуваат во процес каде што ќе се бойкотира создавање на влада од страна на ВМРО ДПМН за потребите на ДУИ, не на албанците, нивните партии се готови. И едната и другата. И не е за очекување дека Не, готови се. И едната и другата. Тоа ќе бидат партии на преваранти кои влегле во политиката само за пари, а не за тоа што го зборат. Добро. Не викам дека двете мора да влезат или треба да влезат во формална коалиција со ВМРО ДПМН. Ако се договорат и нека влезат. Без оглед што има антинато ставови, како се вика левица, мнозинството во владата си има други приоритети и ќе се прилагоди на мнозинството по одредени прашања. Па и во Србија е така. Чекај, и во Србија е така. И во Хрватска е така. Ти имаш председател на Хрватска кој е директно антинато, како се вика, настроен, а неговата партија сака да добие власт. Но тоа се тековни проблеми. Битно е
главната мейнстрим улица каква е. Значи, овие две партии со сигурност нема да дозволат да не се создаде стабилна влада во Македонија и да нема председател. Ако се установи, после тоа кога ќе ги гледаме избирачките места, кој гласал за Максим или кој гласал за Ванковска на овие избори, а после избори видиме дека од тие места фалат гласови, затоа пропаднале председателските избори, ние како медиуми ќе се потрудиме да не постојат во Македонија партиите понатаму ни знам, ни левица. Зашто? Зашто ќе има јаки аргумент. Свесни се и Апасиев, а особено Максим Димитриевски, дека тоа не може да се деси и нема да се деси, бидејќи сакат нивните партии да одат дале. А кај Максим постои шанса да пола гласачи од СДСМ ги превземе. Зар ќе ја пропушти он таа шанса да добие партија од 100-150 илјади гласачи позади себе? Ја прво сум, сакам да кажам за левица, мислам дека во вториот дел од кампањата Апасиев и екипата ќе направат подобар фокус на својата игра. По мене тоа е дел од грешката во првиот дел од кампањата, за тоа има едно правило и во скијањето и така, ако гледаш ова дрво ќе удрам, ова дрво ќе удрам, ова дрво ќе удрам, сигурно ќе удриш на дрво. Поентата е гледаш патеката и тогаш проаѓаш. Погубни беа кавгите. Тоа е себе дефокусирање. Не ја дефокусираш ти целокупната агенда. Себе се дефокусираш и губиш фокус на кампањата. Мислам дека сега во трката за мандати пратенички ќе бидат многу пофокусирани и ќе дојде до израз потенцијалот на левица. Тоа е моје предвидување, можеби ќе сгрешам, но ќе ги видиме резултатите. Максим Димитриевски направи феноменален резултат за негова прилика и сега видете, јас му пратив честитка синека, бидејќи имаме ние некоја приватна комуникација и во таа честитка ќе бидам дискретен, му рекол дека тоа што он го знае, гледам дека го знае, ја гради партијата низ битка. Партија се гради низ битка, партија не се гради од кабинет. Со инфраструктура. Да, не се гради од кабинет. Не се гради седам, јас сега нешто филозофирам и така ќе се не. Битка. Ова беше битка во која он изгради сериозно партијата и сега сум ја на негово место или било кој друг на негово место и да имам партија со 80.000 гласа за себе, кои можеби ќе станат и повеќе на изборите или нека и се помалку, се не е важно. Тоа се партија која вреди, значи сериозен број мандати. Пратеничка група минимум. Тоа значи дека јас имам сериозна партија и на пораката до таков човек е. Не окречи се сине. Нема вртење назад. Нема плачење леде за СДСМ. СДСМ не е напуштена љубавница за него. Он има друга такмица сега. Он има ново нешто во рацете. Он има партија за градење. И он ќе ја гради партијата. Сите околу него очекуваат. Таму влада победничка еуфорија. Таму владат очекување од ниднината, а не страв од ниднината. Зашто он би го презел на себе стравот и она што е сега една констернација комплетна, замрзнатост од СДСМ и киде ќе го решава он сега СДСМ. Што треба си Господ Бог да го решава СДСМ во овој момент? Што ти ќе се замара со тоа кога ти имаш победничка структура сега? СДСМ во моментов има процес со намера за апсење на Максим Димитриевски. Значи има кривични пријави во сред избори. Не бива таа работа. Можеби и тоа влијае на резултатите, бидејќи кој не светил ќе свати, народот не е глупав и народот знае што сека, знае да процени, знае да донесе суд и е секогаш во право, без они другиот дел. Така што се формира генерално, една, да речеме, комплотна партија од некаква трета политичка снага во македонскиот политички блок, трета политичка сцена, ајде ја наречеме, и тоа е добро. Те потсеќа ли тоа на 2006-та? На СДП? Не. 98-та? Не, грешката, Максим не сме да ја направи грешката на НСДП. НСДП направи добар резултат тогаш, ама таа поделба беше физичка, она, како рече си нека, механичка од СДСМ и знаете како, таа е клучната грешка на Тито Петковски. Излегувам од СДСМ и гледам позади. Влече душата, влече срцето, влече мислата. Излегувам едва чекам да се вратам.
Абе, кога е развод човече, нека се видам утре крај причина завршена. Така е убитото сега. Ако се делиме, нема сега да се секираме. Има и една суштинска разлика. Значи, Тито Петковски излезе со Горан Мисовски, со кој сме пријатели на жена ми и генерација од факултета, веројатно и тебе, од струката. Значи, он си излезе и не направи инфраструктура. Максим Димитриевски излегува од СДСМ поради идеолошко неслагање и кажува зошто. Асном и све друго. А кога искочи Тито Петковски беше лично неслагање. Значи тоа беше проблем помеѓу него и Бранко Не беше Црвенковски. идеолошки, туку и персонален. Значи, излегува Максим, јас сум со оние новинари или политичари кои викаат аматери прават стратегија во војна, замисли ова како метафорична војна, ама стручњаците зборат за логистик. Можеш да биеш генерал, најдобар у свет, ако ја не ти донесам вода, струја, куршум, храна, кондури, ти војната ќе изгубиш. Излегува Максим заради идеолошки разлики. Значи има у стомакот и у очите нешто што му свети. Го зима Горан Минчев, кој е теренецот на СДСМ од победничките времени и екипата околу него. Максим има инфраструктура на терен, има општински организации кои се навистина стручно организирани, кои левица ги нема. И до првия градот. Така е, со минимум пари, нема од кај пари, со идеологија. Најак мотив е идеологија во политиката. Дали си муџахедин кој ќе се разнесе себе од идеолошки причини, или си во Европа некој реформатор кој ќе стоја против католичка црква и ќе направи нова протестантска црква од идеолошки причини. Он има идеологија. Дел од идеологија сака да протне и левица, ама нема инфраструктура. А инфраструктурата добива 57% од изборите од гласовите кои ги имаш. Може ли ова да беше максимумот на левица? Не, мислам дека... Веќе ова на сите анкети тука некаде се околу 4,5, максимум 5%. Не, јас мислам дека исто со ова дека Апасија сам ќе донесе 10 на 15.000 гласа, кои ќе ги земе од СДСМ. Ама со што? Со кој наратив? Па, он е сепак подобар настап има од Ванковски. Со своето присуство на сцената. И мислам дека СДСМ ќе изгуби 10-15.000 потенцијални своји гласачи кои ќе му ги земе левица. Како што гледаме од резултативе, левица и Максим барем 90% од своите гласачи ги земале од СДСМ, од разочараните. Ама тука Максим има предност. Он идеолошки асоцира на победничките времења на СДСМ, на Асном, на партизани, на работници, на се. А овој другиот кој искочи со Енвер Хоџа, кој искочи со Мао Цетунг, не делува баш од победничките времења ни на СДСМ. СДСМ и комунистите југословенски никогаш не се поистоватували, биле блиски со Мао Цетунг и со Енвер Хоџа. Дури ни тоа. Значи, од кај И влечеш затоа корен, не знам. Мичкоски, извини што те прекинувам, се охрабри, по мене со задоцнување, да објави мораториум на кавгите со левица и со знам. Нели го направи тоа пред 3-4 дена, или 5 во Охрид и така. Можеше да го направи самиот старт, бидејќи фамата дека левица и знам го касапат ВМРО, всушност се покажа дека не е така. Па не е гласовете. Не е така. Бројките покажа дека апсолутно со ваква излезност, која е добра, солидна е. Првиот круг, да подсетам, 2019 излезноста беше 42%, сега близу 50%. Тоа е сериозна, 7-8% е битна разлика во излезноста. Ама што видовме друго, таа излезност се направила ВМРО во суштина. Значи го максимизирале својот резултат, иако уште има потенцијал. Значи, јас се согласувам со на претходна анализа. Од 50 до 60, ќе биде 60% излезноста на парламентарни избори. Да над 100.000 гласа. Да нема дилема околу тоа. И тоа е се во генерално 2-3 кој ќе го прави? Гласови, да. Плюс околу однесувањето на, сакам да кажем, од возбора на маливе партии, условно речено. Не е прашањето дали они нема логика да ги бойкотират изборите, бидејќи ако ги бойкотират изборите, како ќе ги бойкотираш претставителските, а нема да ги бойкотираш парламентарните, кои се во изден. На другото ликче. Ќе играат сами против себе. Тоа нема никаква ни човечка, ни политичка логика да направи. Значи,
Не може тоа да се изведе латас, тоа е комплицирана И не варијанта. слуша народ. Луѓето ќе излезат и ќе си гласат човече за има ливчиња, се дотерала јасно, сега ќе мислам, гласам за кој што не ми се свиѓа и крај завршува приказната. И би работеле против себе. А во поглед на односот апсолутно е дозволено и по мене легитимно и едната и другата партија да бидат за или против после изборите. Власта може некоја да се одлучи да биде во опозиција. Битно е да не го блокира процесот во целина, а блокадата може да се случи сега. Евентуално. Меѓутоа, таа блокада е апсолутно самоубиствена. Нели? Така што, ја мислам дека, плюс важи она логика, нели? Ова е сепак некаква револуција во моментот се случува. Секоја промена на власта е револуција. Значи, драматична промена на власта и старото правило како во 44-та година не сиде у четници, сиде у партизани. Тоа е. Нормално, нели? Не се бира лузерот. Зашто некој направил резултат, како Максим, например, направил резултат, или како Левица утре ќе направи подобар резултат, и сега доаѓам да ова и играм со лузерот. Не, со нив сигурно две нема. За крај, уште неколку минути до крај. Победничката во првиот круг сакам да ја искоментираме, таа без друго се заблагодари на сите граѓани воопшто во Македонија и праќаше исто обединувачки пораки, особено на фан базата на ВМРО ДПМН на членовите, но за волја на вистината реално е да се каже дека и одреден број гласачи кои што ВМРО не може да ги обезбеди, да ги инфицира со својата политичка понуда, Гордана Силјановска Давкова може и ги донесе во ова купче. Колку мислите дека тоа купче може да расте до крај? И еден впечаток личен сакам, и двајцата сте го познавали, Киро Глигоров и Ѓорги Иванов и Бранко и Борис. На кој председател повеќе би личела Силјановска откако на 12 мај за очекување ќе ја презеде функцијата? Ја ќе земам збор, па ќе мислам малку да ќе сака да завршува. На никого не личи Гордана Силјановска. Апсолутно, од сите овие наброени. Она личи на себе. Јас имав еден подкаст во ден пред молкот со Незе и што сватив, јас знам Гордана Силјановска одамна, ама површно, да кажам, сум бил во близина на таа структура и така натаму, професорска и така натаму. Она е своја, она во суштина е професорка, и по вокација, и по однесување, и по се. Ја краси една скромност, неоптовареност. Тоа е предноста на годините, за тоа разговаравме. Има предност човек, има мани да си на 71 година, да има реални физикусот е друго и така натаму. Ама има една предност. За политика секогаш. Ти си реализиран, све што имаш во животот завршил, све добро и лошо горе-долу ти се случило во животот и сега навистина човек може да се посвети на она што е на својата еротика во наводници во тие години, она што ти се бендисува, што ти правил, нешто што не си можел да го реализираш, да направиш нешто добро за државата. Она е во тој филм. И тоа е добар филм. Од тука извири она низина скромност. Ние сме научени до сега во политиката да речам да гледаме мачомен, кој е лепши, кој е малку повисок, кој изгледа болje, кој ќе сврли поголем појаки флоскули и така натаму. Гледаме на жена, пристојна, скромна дури. Мислам дека и тоа влече дел од вниманието на јавноста, да речеме на дел од женската популација, што не е небитна, тоа е гласачко тело, па и на дел генерално на луѓето кои може би тука сакаат промена. Па тоа станија такви само демагози, што нешто филозофираат лево, десно и така натаму, а утре кога ќе дојде ситуација да решаваат нешто, како Стево Пендаровски, не се мешаат во својата работа. Не ги употребуваат своите постоечки уставни надлежности. Дури Стево предлагаше и намалување на своите уставни надлежности во делот на помилувањето нонсенс.
Јас да сум на власт и сега викаме да сакам да имам помалку власт. Треба да си сам несериозен. Те мрзи да работиш, во политиката, тоа мрзи да работиш. Така што мислам дека генерално кога ќе размисли човек вака, Добар амалгам е овој. добар амалгам, така е добар. Во другата страна го имаме фајтерот Мичкоси на цената, он е тамо битка лево десно и така натаму и сега во таа комбинација видовме функционира. Латас? Добро, чисто парин за неа и на крај уште пар реченици за околу неа. Значи, предност е да имаш председател и премиер кој има искуство во политиката, особено председател, зашто одлуките тој ги донесува и формално и правно индивидуално. Она има искуство најголемо на сегашната политичка сцена, бидејќи е уште од кабинетот на Киро Глигоров, кој беше добар председател, од кога имаше што да се научи. И потоа навам. Не се сомневам, она интелектуалец, точно знае што како размислува и политички, како тоа да го артикулира, и не се сомневам дека незините одлуки ќе бидат добри и максимални. Она ќе има премиер кој ќе ја надополнува и премиер кој има сосема друго политичко милје и друг политички фокус, тоа е економија и стабилност, правна држава. Тоа е па на Мичковски му е вака стани легни, што би се рекло, тема и фокус, и ќе може да работат заедно. Кога би се десило да избереме председател, кој нема да соработува со идниот премиер, ние би го зголемиле хаосот во кој се наоѓаме, а во светот хаосот и така е голем. И добро е што ќе бидат двајцата од иста линија. Ние се имаме избори. На овие избори имаме 100.000 нови гласови кои чекаат. Значи да дојдеме од тие 50 на 57-8, дај Боже изнад 60, тоа е веќе 150.000 гласа. Бојкот не може да се случи на председателскиот дел од изборите, бидејќи тие 150.000 се нови гласачи и имаат свое гледање и не знаеме како ќе гласат, а не како ќе гласа. Така. ВМРО ДПМН како победничка варијанта од првиот круг на изборите, што би се рекло, секако ќе повлече голем дел од нив дополнително на своја страна, повеќе од процентот кој е сега. Јас сакам само да го прашам граѓанинот гласач, како татко, како работник во мојата професија, сега веќе и дедо. Кога ќе гласаш, ако си татко, ти треба да гласаш кај СДСМ, ако гласаш за СДСМ, за политика дека не си татко и мајка, дека си родител 1 и 2. Подпиши се доле на гласачкото ливче дека више не си татко и више не си мајка. Тоа е политиката на СДСМ. И признај кога ќе доеш дома, кај децата, ја више не сум ви татко, а мајка ти не ви е мајка. Сега сме родител 1 и 2. Тоа е суштината на политиката на СДСМ. Подпиши се дека не си македонец. Подпиши се испод гласачкото ливче. Не гласаш само за фиктивно некое име, партија, пропаганда, добар спот. Гласаш за себе, во случај против себе, суштински. Гласаш твоето дете да нема учебници. Тоа беше политиката на СДСМ. Учебниците за вишок, остаток од историјата нас тоа не ни треба. Гласаш да нема лекари, бидејќи се уништи здравствениот сектор. Гласаш да нема пошта, гласаш да нема железница. Тоа е гласот. Не е дали ми е симпатичен ова или оној, кој како е облечен, кој каква приказка кажувал. Не, гласа за ова. Е па ако си муж и ако си заљубен у партијата, поиш од својата жена што ја сакаш, своите деца или својата девојка, подпиши се дека децата више не ти се сини и ќерка. Биди тој и дојди дома признај. Па после објаснувај се зошто се дешава тоа што се дешава. Во светот имаме војна. Не смееме тоа да го игнорираме. Имаме Европска Унија, која не сопења на секој чекор, и Америка која не одржува во живот. Каквов? Таков. Во таа војна, во светот, ние не може да бидеме посматрачи на телевизија. Ни треба стабилна влада, стабилен председател и добри односи помеѓу владата и председателот. Тоа е клjuč. Во војни се распаѓаат народи и држави. Волку треба Македонија да се распадне ако сгреши. Ама само волку. Имаме интересенти околу нас, и Косово, и Бугарија, и Грција, кои сакаат распад. Имаме ситуација за албанциве порака, во која вескарува, сегашните лидери вескаруваат со Албанија, вашата матична држава. Зошто? Зашто Бујар Османи работи за Косово, а не за албанската кауза, не за Македонија, не за Албанија. Он рече дека сам, без знаење на председателот, со што Стево Педаровски се поништува сам себе, повлекува иницијатива Сребреница да се прогласи за геноцид, а српскиот народ за геноциден, затоа што тоа на Косово му одговарало, не на Албанија.
повлекува иницијатива да Македонија излезе од Западен Балкан. Зашто тоа Косово го бара, не Албанија. Албанија е суоснивач на Западен Балкан. Ставајќи го Косово во приоритетот на својата бизнис политика ДУИ, ги дели албанците. Им нанесува зло. Они стануваат фактор за подкосурење. Ко плати, тој вас има. Тоа ли е албанската кауза? Албанската кауза е албанецот да има добра плата. Таткото и мајката албанец на детето во Гостивар, во Шипковица, каде и да се татко и мајка, не родител 1 и 2. И му објаснили Бујар Османи на своите албански гласачи дека неговата партија и СДСМ бришат позиција родител. Па нека се врати овој Шипковица, кога не каже децата више не сум ви татко. Што сум? Родител 1. Малку луѓе имаат привилегија да имаат вакво друштво во емисија, особено да ја завршиме емисијата. Јас немам потреба ништо повеќе да зборувам. Одлични поенти, ви благодарам на одвоеното време. Па ноќ не фати више. Да, ви благодарам на одвоеното време. Наредното гледање ќе ни е во малце поширок формат, не во оваа набиена форма, бидејќи се уште предизборната кампања и ќе имаме што многу да говориме и по 8 мај. Фала ви уште еднаш, Бранко Геровски, Драган Павлович Латас. Се гледаме во следна прилика. Фала ви што останавте со нас до самиот крај. Знам дека уживавте. Наредна средба, оние кои следува од почеток, слушна гостин Владимир Божиновски, Влајко, човекот со лажните анкети, ќе го распрашуваме тука зошто така ја излажа јавноста во најголемите наводници. Односно ќе го анализираме изборниот резултат, ќе правиме проекции за 8 мај, ќе биде интересно. До утре по 22:30. Гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте, излекувајте собствени заклучоци. И во функција на тоа излекување заклучоци, само да ви кажам дека од сите 83-4 општини во Македонија, Стево Пендаровски победи во 2, и тоа во Крушево победи за 230 гласа и во Маврово и Ростуше. Па ете, ако можете, не бидете како Стево. Добро ме Македонијо, главата горе.